Целта на нас како институтот да ги заштитиме во моментот при вакви епизоди на аерозагадување највулнерабилните и најранливите. Значи тоа се малите деца под 5 годишна возраст, особено се вулнерабилни и најранливи новороденчињата и денчињата, како што и смртноста може да се зголеми во вакви услови, старите лица над 65 годишна возраст и хронично болните лица. Значи во услови на акутно аерозагадување тие нашите пораки се главно ориентирани кон вулнерабилните групи. Меѓутоа, аерозагадувањето има она што нас најмногу не плаши се долгорочните ефекти, кои што може би во моментот нема да се видат кај здравото население, но ќе ги гледаме прику она што на почетокот го споменав, зголемениот морбидитет од кардиоваскуларни и циркулаторни заболувања, кои што и текако веќе се водечка причина и за заболување и за смрт кај нашата популација и во европски рамки, и зголемување на општата смртност. Препораките ги даваме секојдневно откако почна овие епизоди за аерозагадување. Морам да кажам, благодарение на климатските услови, ние во моментот се ослонуваме и подпираме единствено на доброто време. Оваа година ни се јави овие епизоди малце покасно од изминатите години, благодарение на тоа топло време. Меѓутоа, акцентот го ставаме на заштита на тие што се највулнерабилни. Значи, нашите препораки што секојдневно ги даваме како Институт за јавно здравје се однесуваат на заштита на највулнерабилните, што не значи дека здравите и работоспособни луѓе не може да претрпат и да почувствуваат одредени здравствени ефекти. Затоа препораките, колку и да звучат тривијално, главната препорака е непотребно старите лица над 65 годишна возраст да не излегуваат во услови на аерозагадување, да останат дома и да редуцираат, намалат физичката работа дури во собствениот дом, а да не зборувам за излегување надвор или практикување на била каква физичка активност, прошетки, рекреации и така натаму, дури на здравата популација.